Затворањето на термоелектраните РЕК Битола и ТЕЦ Осломи до 2030 година, кои сега работат на јаглен, е тешко остварливо, велат експертите, иако станува збор за една од препораките на Европската унија. Според професорот од електротехничкиот факултет во Штип Драган Миновски, периодот од 6 години за такво нешто е премногу краток. Енергетиката, проектите и новите производни капацитети не се градат така брзо и така лесно. Посебно во делот на, да кажам, поголеми производни капацитети со стабилно производство, некако што се, да кажам, фотоволтаичните електрани. И затоа можеби овој таргет од 2030 година е малку амбициозен од страна на државата. Меѓутоа, сепак мора да се постават одредени цели и мора да се направат подготовки и да се постават одредени проекти, да кажам, на правилни патеки за да тие се реализираат што е можно побрзо. И експертот по енергетика Зоран Митрски вели дека земјата се уште не е подготвена овие електрани да ги затвори. Според договорот, Парискиот договор, значи ние сме должни, пошто ние сме подписници на тој договор, ние сме должни да ги затвориме. Меѓутоа, сепак и во искуството што да сега имаме, може би тој збор или може би тие договори што биле владени, може не би немаат нека посебна тежина, предпоставувам дека не сме спремни да ги затвориме, пошто не се уште зависни од балансирање. Ако до тогаш Чебре не се изгради, ние имаме потреба од систем за балансирање, затоа што сите овие системи кои што се обновливи работат во одреден период на денот или одреден период на сезоната. Значи му треба некој систем да се балансира. Со националната стратегија за енергетика се предвидуваше затварање на термоелектраните во земјава постепено. Од 2022 година требаше да се затвори ТЕЦ Осломи, а од 2026 до 2032 година еден по еден блоковите во РЕК Битола. Во моментот се прави нова стратегија за развој на енергетиката и надгледба на планот за животна средина и енергетика. Се надевам дека одредени рокови ќе се поместат. Затварањето на термоелектраните во наредниот период до 2030 и по 2030 година е неминовно. Но додава Миновски, државата треба да направи се што може, да изгради нови производствени капацитети од обновливи извори, се со цел задоволување на домашните потреби од електрична енергија, за да не се случи од релативно увозно зависна држава Македонија да стане силно увозно зависна. Потребно е да се, што е можно побрзо, да се почне со градба на пумпно-акумулационата хидроелектрана Чебре. Доколку не се продолжи со тој проект, да се најде соодветен проект кој ќе може да го балансира, да кажам, производството на електрична енергија од овие нестабилни, вариабилни производни капацитети, како што се фотоволтаичните и ветерните електрани. Потребна е преадаптација на да кажам, постојните термоелектрани, дали тоа ќе биде во гасни електрани, дали тоа ќе биде во електрани кои ќе можат да складираат електрична енергија од типот на растопена со мултисол технологија. Земјава за да ја реализира оваа целодносна трансформација на централите од работа на јаглен во гасни, очекува финансиска помош од меѓународни институции, бидејќи се потребни 3 милиарди евра. Инаку јагленот во Северна Македонија представува 40% од изворот на енергија. РЕК Битола, според истражувањето на Европското здружение за здравје и животна средина, испушта околу 2700 тони штетни PM честички во воздухот годишно. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.